Blage Nikulovski, iako ima tri ružbe, nisrekno žive. Vrime to za nego kako da zastanalo. Se što tiče i se zgolimuva se samo makite i problemite. Poraznat kako sirače so samo jedan roditel, može bi što ditstvo to se nasetuvala negovata teška sivašnost. Pred 20-ina godini se ženi i suzdava simestvo koje primnogo ga saka, no nima uslovi da go prehrani, niti da mu obizbedi poubav život. Suprugata je postojano so bolni od luka koji sam ne može da ga izvršuva svojite obvrski. Nima sredstva niti da go lekuvat. Najgolimi od Mario postojano je so stukati i nema srike da najde vrabotuvanje, zašto skromni od domu koji je visoko na jedan selski kratovski rite so časovi odalečen od gradot, a do nego nema niti autobuski prevoz. Od ta pričina ne raboti niti blage, ni mlikote od kravite koje go proizveduvat nima kako da go simnat za da go prodadat, zašto samo vojden prave sudenje so taksi treba da plata 400 dinari. Može bi vo celova prikaz na najteško je na Keti. Malo to simpatično devojče koje je postojano i smejuvano od drugarčinjata, zašto so godine na učilište udi su ista obleka i koja čisto je valkana, zašto panja vokalta po patot do učilišteto. Ta, ni solzike kaže i deka mora dodi gladna i da gi gleda kako drugite deca jadat kifli i smoki, a ta toa nikogaš nego vkusila. Bova semestvo ne se znaje komu je poteško. На децата кои мечтаат зубав живот или на родителите кои немаат можност да им го обезбедат тоа. Но едно е јасно, тука сме повеќе од потребни да се сплутиме и направиме да заборават на лошото минато. Денес со екипата на Срце на дланка сме во село Секулица Кратовско. Село кое што може би е и заборавано од Господ. Туку му на еден рит, една кукичка која што е стара повеќе години, е местото на живење на петчлено семејство. Во една соба живее семејството на Благе Николовски, со кое што ќе ве запознаеме денес. Благе Николовски, добар ви ден. Добар ден. Една ваша пријателка ве пријави и ми кажа, има едно петчлено семејство кое многу тешко живее. Да, точно. Тоа е причината поради која денеска сме тука, да ни го раскажете вашиот живот. Мојата мизерен живот. Зошто? Цел век сам ја мизерен. Татко ми млад умре. Мајка ми исто и сам сум со 10 прста. И овие деца ги чувам со 10 прста. Колку деца имат? Три. Тука ли живеете? Три. Добро, а како ви поминува животот тука, млади? Абе, тежак е живот. Ако продадеме некоје теле од крава, тој не е живот. Во оваа една соба ви минува животот. Добар ден. Добар ден. Те. Ова е едното синче. Да. Девојче уште едно момче. Како е да се живее во една соба пет души? Па мора. Да. Имате ли некаков приход? Работи ли некој од вас? Не. Никој не работи. Па како се прехранувате и зошто не работите? Па, ама дека идеме да работиме? Дека? Кад не запишува никој. А има ли шанси ако никој ве вработи да се вработите и да одите на работа? Имамо шанси, ама ја га е вона више возрастен 18 години. Ама нема што? Превоз. Дека. Немате превоз? Па немамо превоз. Да се приемаме у Кратово, нема... Да, ја да иду по Скопје и до проба, не бива. Дојдо си што ја стан вода да платуј, јадење и леп се слепи што. И овде живееме с 50 кило брашно, месечно. Мислите леп? Месиме си. Мора за тоа што инако не сте во сусеба да купувате секој ден? Да. Е, тој сексто ни даде малку социјално, некој динар, тоа е. По колку земавте социјално? Сек, викале 7 милиардарки, за 7 милиардарки. Да. Зошто да ви го прекинат? Па, дека, таму и некој еден човек работи нешто, он не му ги дал пари, не да, Вујко му ги пошло на сметка и... И социјалното ви ги прекина и ти? Да. Не, ама ништо, тако се живееме. Некоје теле што продадам и тоа е. Струја, вода да платиш, трошко... Не, на маста. Не бе. Лука. Чувате ли животни? Што чувате од стока? Па, крави. Крави сам. Овците ли ги издавија овците? Ви ги изеда овците? Да. Немаш ама многу тој печес. Беа детто со крајте. Да. Тоа јаш лани беше. И кој сте исто? А што правите со млекото од кравите?
Па за себе. Ма што се за себе, никад нејаму де да га продадем. Зошто? И па дека да га носиш, што да го однесу ја украдал? Нема превоз. Немам превоз. А како ти поминуваш златово животот? Како одиш на... на училиште? Тешко. Зошто? Па многу, кад спајам, има многу вона, има многу кап. И со новата обега, кад она се иска, она ми пати, кога ми стана тмо. И сите другарчиња, кад она во школа, ми се смелат. Се подсмелат? Да. Што се мила кауниам. А ти што им кажуваш? Ништо. Не можам на нива местна ми, они особено се подсмела со мене. Што друго те викаат? Имаш стари тенјерки од вани, ги носиш чисти те, мајка ти дали нема пари ти купи. Јас истото не го кажам, нема пари никад да ми купи. А за храна? За храна не го шпут макарони, јадеме што има тоа јадеме. И кога немам пари, така се одам во школа без пари. Немам пари. А што најмногу сакаш како другите дечиња во училиште кога одиш? Сакам да имам нов телефон, нови патики, нови тренерки, нова соба. Се како одиш тоа има. Ако што не е усводино, не јас така не има. А тие што јадат во училиште? Него шпут смоки, кифли, јас тоа го немам да го јадам и ги гледам. Таков не услов. Може би несрекно било детството за Благја Николовски од Кратово, но уште понесрекно е детството и младоста на неговите три деца Марио, Кети и Лука, кои во време кога никои деци имаат се, тие не може да се дозволат ниту обична кифла и вода. Благја за себе ќе каже дека израснал како сираче и се што постигнал до денес е благодарение на неговите 10 прсти. За жал, удалеченоста на нивната куќа од еден кратовски селски рид до градот е голема, па и покрај тоа што би пронашле работа, тие не може да стигнат бидејќи немаат превоз, а животот во една соба за нив приказна за себе, распоредени 5 души на 3 кревети, од кои не се знае кој попрво ќе падне, па тие кришум ја крадат топлината од дотрејниот шпорет на дрва на кој понекогаш доколку дојдат до некој денар, излегува мирис на сварени макарони и испечен леп, единствената храна со која ова семејство се прехранува сиот живот, капак на се и болеста на малиот Лука, за чие лечење родителите немаат пари и се соврзани раце, немајќи како да му помогнат. Овде сам роден. Овде си цел век живи. Како помала добро живееше. Татко ми чуваше, не, работеше. И пензија си, плата взимаше и тока у село чуваше. И мале смо, не да не. А од каде потекнуваш? Од Луке. Крива Паланка, село Луке. Како ви помина детството тука во оваа куќа? Па никако. Зошто? Па татко ми на тум. Ви изчува мајка ви сама? Да. Но неудамни не изја изгубивте? Да. Татко ми умре там. Ја останам под ведро небо. Те се совија 10 прст. Изчува ги децата. Во евретно дете. И мирни са деца. Прашите цело крато, може да ви каже. Ама ја не сам знала дека може до овај степен да дојде. До овоку. Не се надевавте? Да. Колкави ви са децата? Та и големиот средна школа завршил, но едното 8 одделение, а другото 10 години. Тој, малото. Едно од децата и вие со прички во развод? Прички со развод беше, да. Водога у школа, таму. Вика, треба овој дете, вика, да му дојде асистент да му пуште. Посебен учител да работи со него, ја не можу. И дома по Скопје, таму, вика, там нех си тражи у школото преко, у Кратово, натам, на... Неам превоз, ние кажа како е тебе што ти кажу и таму. Дека услови, неам превоз, неам, нигде не можу ја да го водам. Нема превоз за асистентот, за да дојде да... Да, тако ми викат. Сега во моментов Лука не оди во училиште? Па не, воду га ја, ама седу со него, таа учителка доваѓа, ама... Оно си тера по него и да сака нешто да му покаже, но оде оно... По оно оде нешто малку, после улјуте се и текнели му.
за дома и, и не може, стана нервозно оно дето, сега изнесилно стана. Пошто... А што моја, што била докторите, која дијагноза има? Требало помало да, да работат систем с него, он беше неопуштен, повише с нас дома. Одведемо го школу, учител, вика, ја не можу, поседе малку води сигурно, сег дали навика му стана таква, дали шо е, не знам и колку расте, он повише има лютина, нервоза. Сака си по неко. Да. Тие габитали ми ги пиеше и некој ресет, Боже, за смирување нервоза, но ама не. Нема ефекат од тие лекови. Три години му ги давам и четврти тие лекови. Он си тера сак по него, во све по него мора да идеш, да га пазиш, да овој, тој ти е како обрска, знаеш. Ние многу трошкови имаше му со дете, ама никој нас не верува. По Скопје иди 4000 арки такси ми взимаш. Јас скоро документно што го носи на просенка 2000 арки. После пас да ги зему документите, па 2000 арки. Такси се одовде документно, да видиш, 2000 арки, 4000 арки. Едно теле ако продадеш, они пари тој идува по путиште. Автобус нема тука во село? Па нема дека. Такси све, ако викнеш, ки идеш, ако не нема. Ако се симнете до долу, каде што нели да. Е центарот на селото? Нема превоз, нема укинавато. Нема автобус до село? Нема, значи такси све викаш. Веројатно тоа е причината што не сте нашле до сега и работа? Па не сме. И дека ќе наеш работа. Тек пуси со дето, јас сам врзам. А како беше животот кога беше помал? Па, малце беше по-добро. Тогаш беше баба ми тука со неја. Она имаше пензија тока малце. Полесно живеја? Да, да. Баба ви почина? Да. И сега ви е се потешко и потешко? Да. Живеете само со минимален приход, да, што го земате за нега на твоето помало вратче? Да. Дали никогаш сте дошле во ситуација да немате храна мере? Па, догодило се некогаш и тој. Баш свекрва ми кога се догоди таква работа. После и дома погреб, изнесање, воно. Имавте несреќен случај? Да, тој беше несреќен случај. Такси, воно, до Скопје, док да го однесе до болница. Пролетос почина таму, мре. Свекрвата почина? Да, сега па и ќерка му починала тоа скоро. Сега и зубата ви почина? Да. Нема 40 дена? Да. Каков е животот на волку души? Растат децата, а вие сте во една соба? Немам никакви услови. Те едино што ни даде некоје социјално, ако ни пружи некој динар или некој нешто да ни помога. Дек да идеме да работиме, кад не може. Зошто? И па дека, у Скопје треба плату стан, дидо да работи, пробаи тој три месеца и до работи, не било. И бара да се врнув до селото да останам со тоа. Бивте во Скопје да работите? Да, у Тартелиќе 3. Што работевте? Градјевина што ќе работи. И плаќавте кирија таму? И па. А тука праќавте пари од приходот? И па, мора да преживее овие деца, ја кој ја чува. На те начин, на муќи. По прилепи до доле на работа, дрва, тера, кавадарници, неготино. Свек ден сам прошел. А зашто се вративте од Скопје? Абе, што да га плату станат, а што да донесе овде дома на деца? Колко ви остануваш? Па, колко не остануваш и по 100 евро. Плюс превоз немаш од Турлево, дойду до Турлево. Од Турлево до овде, пешки, не ческа, не ческа. Колку километри одевте пешки? Па, не знам колку е од овде до Кратово, од вам до Свети Николе 10 километра одењето пешки да идеше за прилеп на работа. Така секој ден одевте? Да. И во ова куќа живееме како ако да сме си многу сиромашни. Јас спијам со помалото братче, а мајка ми и татко ми спијат на другиот кревет, а брат ми на овој поголеми ми од кревет спије. Сите во една соба спијаме. Брат ми, јас сам поголем, он пан на земја. Паѓа лука? Да. Јас и он не можеме на еден кревет, јас сам поголем, а он помал. Ти дошло ли некогаш другарче дома? Не.
родичите ми се смеуваат, вика ти, ти имаш многу пријава куќа, многу досадна куќа. И така некако издржувам, но не ми се подсмеваат другарчињата. Они викат, оди на видиш каква е нашата соба, а каква е твојата. Ти пиеш со брат ти и, и ми се многу подсмеува. Јас не можам да издржам. Што правиш тогаш? Па избегам од школа и си дојдам дома. И тоа знаеш да го направиш? Да. А кога ќе дојдеш дома, им кажуваш на родителите? Не. Зошто? Што можеш некој пот ке ми се најудат, ке викат ти си силно девојче и не можеш да бегаш од училиште така на весно. И многу е тешко. Како е да се живее во една соба со веќе навршени 19 години, со помали братче и сестричка и двајца родители? Многу е тешко. Многу. Ама тоа што се прави. И што сак ја одвади из чувадецата. Сак повој ми е помалото, капак носу го по Скопје, деревме, шурев со пари. А што му е на Лука? От што е болен? Па, сак не може да откриеме и ние, а и докторите не ќе да откриеме. Не е добро. Мајка му го води секој ден у школа. Ја, ако не сам дома, ништо. Како ако не сте дома? И па, денес ке може да дојде свет. Да оплене. Да ви украдат? Да. Што ви крадат? Па и голуби, зајци не ќе ни скрдуваат. Све живо, загари. И тој скрдува. От колку средства живеете и како живеете, Благе? Па колку ни пуште социјалното, колку ни пуште току. Колку не ни пуште. Но тоа е минимален приход за да се помине да. Месецот и волку членови. Како си ми обезбедувала храна, велиш, со минималните средства? Па, како? Те нешто дома произведам, млекце, какво, нешто леп прикупу, некад брашно зему за месо. А со леп што јадеца? Па, млекце, сирене, тако, природно. Купу петлиджан пипер, кад овај година слабо, садимо нешто, ама слабо бидна, и купува. И па нема што му продадемо крава, мора да се обезбедаме с брашно и со сол, крмо, зајтин. И тоа е најбитното, а ресто остало току. Други приходи нема. Ама и да гледам што, како да ни помогну, кад нема. Ја продадо годишно 1000 евро на как. Дојде некој на кој стане, те са нет нешто ни пуштија малку социјално, друго ништо, нити сме никога видели аир, нити, ништо. А за детто, 4 дарки не взима такси до Скопје да дојдем. До Скопје? Едно и ден нас не до Скопје. 200 евро. Најнедолна рука. А ресто остало се. Тежок ли би животот сега? Да, много тежок. Како живеете? Што е тешко? Па немаме, не сако нигде пред имање ништо немаме. Не можеме да... Много не е тешко, не можеме да обстанеме. Семејството на Благе живее само со 6000 динари нега што ги земаат за болниот Лука. А боли кога детето ќе побара, родителот не може да одговори на неговата желба и потреба. Таа болка Благе ја чувствува си од живот. Иако измачен и изнамачен од тешката работа и одење пеш за да обезбеди курка леп, не се предава, чува стока со синот, произведува млеко колку за семејството, зашто и нема опција како да го симне и продаде. Сепак ќе рече, најголема желба ми е да се вработи синот и ако имаме шанса да ни се помогне да се симнеме некако во градот за да може и јас да работам и полесно да функционираме. Скоро тој поднесе документи, ама еве ово што Марио се откриле тој таму беше работил на еден човек, таму пуштил му ги некој. Изложал га сметка да отвори, скоро ми се јави
Deci să toi că vi stoperam, vi că nema da vi puștu, de că Mario saca da kažu de că работилни. Vi că ma be on da Боже, оно е не се живи само тие колку за дето што ги пуштија како посебен додаток 6000 арки. Тоа е дек месец ке покриеш скупо струја. За Лука земате 6000? Па толку ми пуштиле. Ти би се целокупниот приход во месец? Да. 6000 дена? Да, оние што ми ги дава за трето дете до 10, нели што следуе, тие ми ги јошто февруар со прав. Не га следувале више тие. Ми ги тие стопира. И сега уште колку ќе чекате бидејќи ви виделе приход на сметката? Е, па не знам сега што ќе кажа. Како ги распределувате 6000 денари во 30 дена? Па што ќе распределам, не може ништо да се да струја, води лебо за купу и тоа, а све купуе. Не може да проклопу месец за месец и за тој дето мораше да заработе некој динар. Го вела па се таму у друго село на еден човек. Ама он го изложал, рекал, но е после рекал, не, не може да ти ви даду на цену. И далеко дојде, но Марио вика, далеко не може да дојде, но река, отвори сметка, ја ти ги пушти, ќе ти стасал таму крак. Тако е бидна. За таа сума на пари, во моментов сте без социјална помош. Немате тоалет, како одржувате хигиена, каде се вањате? Па, тука, за клетоске, туј надбор, на балкончето, зимоске, у соба, у корито не су, дете ги бањамо и искочат на двор. После они кога се бањат, па не искочиме на двор. Во една соба свите и во едно корито се бањаме од 5-6 години. Во едно мало корито. Во тоа се пиеме. Така ми е животот. Како кога ќе дојде времето за одржување хигиена, го изведувате тоа? Па, тука внутре се бањаме во корито и така. За руки надвор, тука на чешмата, тука се. Поголимиот Марио е добар, вреден, но нема каде да работи и како да отиде да работи. И па он сак не може да га започне негад он да отиде на работа за нас. Ајде, како ќе вртиме таму, ќе вртиме му. Он не може да га започне нега. Но ако се најде работа, како би одел до таа работа? Па ќе се снајде нега, да га пратуваше по шумското, мислиш. Му купа мотори. Многу е тешка работа, јас се исплешти од тие шумски. Вие се повредивте од таа работа? Да, повреди се. Деко, тие 10 теледарки, 10 теледарки, што са 10 теледарки? Лежав га само. 10 теледарки, нека живее с 10 теледарки, нека дое, кој сака. Ние никакви услови нема. Ни пут, ни ништо. По што гледате, нема прво пут. А да падне една роса, да заврне, да омокре, па и пешки не можеш да искочиш. И така го минувате животот? Да. Помош немате од никој? Не. А сигурно ви е најтешко и за девојчето? За... Да, сега е она голема, више расте. Поголеми трошковите се отварат. Што ви вара? Сигурно гледа во училиште? Да, па и она сака. Ја скоро сакаше видела там некои деца. Купиле патики и тренерки и она сака. Па ще ти шо се вика на рате зимува таму. Е таа една жена. Биле ларки тренерки, се мава ги па од месец до месец. Биле ларки во ги платя. Мајка сте сакате да им удоволите на децата? Овој сакат кој чорапи, кој долни веш, се вика се сакат. Не може да ги задоволу како некој што може ти повише. Па со 6000 денари на вистина е да. Успех да задоволите секаква потреба. Да. Ама и нема е превоз и одвај спаднам надолу. Зошто е одвај спаднаваш надолу? Па има многу као и като одам во школу, се обеката ми е во. Сила ке се испрелиш од каута, така? Да, и патеките беви са ни и ми станат кауни, и после и сите ми се смеят. Затоа што доаѓаш од повисоко и подалечно место и... Да. А тоа, веројатно, во зимскиот период е често? Често и некој пут
Пана ми не мога да ми помогне. Защото немам овде другавки, така ми е животът. Едни патеки имам изкинани, тие ги носам на училище за физичко, на не ги изкинам овде други. Защото ги носам едно на школа. И свите ли, като ти одиш с овие изкинани патеки, не да се купиме нови. И така ми е животът. И на Лука, и на мене, и на свите дома. А за храна? Како успеваат твоите да ве прехранат? Па, с тие ще си ядавки, ще ги взимат за Лука за помощ. Да. Немаме стално ядене, ни купат еднашка макарони, со стои и издържуваме цела година. Само макарони ядем. Само макарони ядат? Да. И сиене, друго нищо. Немаме и пари некога за училище и свите викат, свите ядат, аз стърпам. Нема вода, нема нищо. Свите пият и аз стърпам и ги гледам. И дома, кад вема мама, свите ядат смоки, аз гледам ги и немам пари да си купам. Они имат и аз немам. Много ми е тежък живот. Ти Лука като води ги гледа. И ги гледа и вика, дадо и на мене купи. И аз сакам да яда. Така ти вика? Да. И аз му вемам, немам пари, Лука. И така ги гледаме и некако се смирувам. Ме дойдеме дома, што има ядем. А сега не сме пробвали никад смоки. Никогаш не сте пробвали смоки? Не. И киф, и ништо. Само вода пиеме и вода сега снемавме и нема откаде да донасаме и вода, немаме ништо. Што им барат на родителите? Сигурно си слушно. Да, се. Тренерки. Купија летња тренерки, но бараше кома е цела година и едва некако. Цела година бараш? Да, и едва е. Майка ти собрасили да изема? Да, да. Телефон, ке ти бара телефон. Сака да са. Но телефон пати ги траже. Они носат нови тенјавки, аз не носам нови тенјавки. Ми се смеят да си носам лајските тенјавки, што ми ги купила од 5 години. Па побарали се, не сме можели да купим. Не викам дека можела сам. И ај, те само ги лажи като... Што им викате? Като ќе дојде од динар до пара или нешто, ќе ти купу и така се остане. Сигурно ви е и вас тешко, а и да. На нив. Не кажувам дека мајка ми нема пари и не може да ми купи. Така им викаш? Да. Тие тоа што смируваат? Се смируваат, некои ми се пак подсмеваат. Моите другавки што ги имам, ми се подсмеваат да ставите тренјавки. Мајка ми вели, немам сине пари да ти купам. И јас немам што направам и се смире. Но мајка ти собра сила и пред извесно време се задолжи за да ти купи тренерки. Да. Веќе не ти се подсмеваат сега со новите тренерки? Не. Некои ми се подсмеваат да многу, многу стари биле. Од порано време биле тие тренерки. Не биле модерни? Да. Сега они носат други јачни тенјавки, јас не ги носам тие што ги они носат. Некој има нови патеки, јас немам. Нема мајка ми пари да ми купи одшто. И на братчето. И за братчето нема? Не. А сигурно и Лука сака? И Лука сака. И он плаче. А и ти плачеш? Кога ти е најтешко? Кога барат брат ми и сестра ми нешто, нема откаде. На татко и на мајка ми барат. Они нема откаде да ги купат. Тука што си помисловаш? Па јас да ги купам, ама... Ставам планови и како што да правам. Да им помогнеш на нив и на родителите? Да.
To bi ti bila najgolima tužilba. Da, da. Ama ne znam kako da se... Ne znaš kako da je ustvariš. Da, da. Brat me je golem i on ne plaće, ma nije pomavite. Plaće me. To je mnogo teško neko kad ima pare, neko kad nema. Tebe ti je teško? Da. Svi te ima moderni telefon i ja snimam go koju sam na bratmi. Samo to jedan je telefon i nuk nema me. O toj internet se slušam, o toj telefon. I mnogo je teško. Moderni telefon da se služi me svi te. Sigurno i za to ti smejuva drugarčinjata. Da. Ja to dam u školu, gledam kako mislim da pak mi se smije što dam u istite patike. I u istite trenjevke što mi je kupila polan. I mnogo je teško. Ti uđiš sa ta pomisla da niti se smijuva tu učilišta. Sigurno tuka se i rancite, tatratkite. Da. Nosam od vani rane što bješi mi ga kupila, to je go nosam. Što nema drug da mi kupat, nema par. Nema ništa. Najdobro bi bilo da se spuštite nikada vo gradot, no kako bi kupile tamo nešto? Nemate sredstva. Abe nemamo, nismo načisto uništeni. Načisto smo uništeni. Приближување до градот би било најлесен начин за да можеш да најдеш работа и ти и таткот. Да, да. Ама тоа треба да куќа стане, ама многу. Но како би обезбедила куќа стане? Да, да. Немаме услови, немаме финансии, немаме ништо. Ќе ване една слана, со што ќе искочиш ти више воздух и со што ќе изнесеш багаж. Едно джак ќе браш, но не можеш да ги изнесеш. Имало денови кога се останувала без храна? Имаш. Како тогаш го поминавте периодот? Па тешко. Мајка ми цел век беше болна. Ај, 1000 евра остане у годината. Дек да ја дадеш понапред. А дека е леп, се слеп. Ја га и едно куче, туѓи и воно, сака да... да му дадеш. Ето чувам на свинята, че се колем и тоа е край. Крави иди в рит планина. Ако сакаш и горе, куди штала, таки тот бедно да видиш. Ушто ги чувам. Што преживее, преживее, што не, край. Лани си па, вуците издавие. Вот там до 13 кози, на детото може да е кажало, може да не. И вот овде па дали ми ги скрадува, дали вуци ги однесо и тоа. И кре. Тие печо скралки што ги чувам. И со нема натам на тоа. Рана и тоа и купуемо. Нема. Немаш своја да собереш. Све купуемо од друг. Слама. А по тоа млекото го продавате? Не, нема на кога ќе продаш. Немам услови, немам превоз, никој не тоа. За себе, тука кој измузу, колку за дете. И тела, кој изваде некој да цица и тоа. Те како што ме гледаш, муки, куки. Немаш нигде да отидеш, ни некоја ти дојде. И тој што има народ, све дјурунтијаши, кавджи, станале. Онда е ти да не си и тако е. Зарам вие имате? Не, па тоа, ама и тој што имаш гледа да немаш. Роден ден не може да ми, да ми слава ништо. Нема пари. Никој не сака да ми дојде и ми се подсмеува чите. Што ја сетам на патот. Вика, та куќа е неседена, разсврјена. Јас викам, толку имаме услови. И каде и да одам до ревчињата, вика, ти ке ти денес ти е роден ден, ти не го славиш. Што им кажуваш? Јас и велам, мајка ми не може, има работа и затоа не го слава.
На не ми се подсмеват дека нема пар, да ми го просвал. И на Лука му се ближи роден ден, нема торта пар, што да му купи. Кога му е роден ден на Лука? Еве още мало. За некој ден? Да. И мојот се ближи више. А ти кога си роден? 10 јануари, ама мојот ке дојде. Но за жал? Немам услови да го просвал. Повторно ќе го поминеш на улица, веројатно. Да. Да имамо да продаваме млеко, одговарамо. Ама ние што ќе, дека ја во субота, што ќе отиду во субота, кога не имам никакъв превоз у крато? И како би го однале тоа млеко? И па треба он ќе ти земе 400 динара, наам 400 натам, 800 динара. И ја што ќе земе од млекото? Ништо. Сад да довадам млекара овде да го продавам млекото, одговара се и за детето одговара, и за мене одговара. А оно мора да сиди по работа, а ја да си гледам кравите, што друго. Како ви поминува еден ден? Што правиш ти конкретно? Па повеќе сум со стоката. Имаме 5 крави и со нив. И так, пасеш да, кравите? Да. Од нив добивате млеко, да, кое не го продавате, немате да, на кого? Да, да. Како одите до градот? Па, такси само кој. Од такси да. Сте преморани? Да, да. Колко е такси од тука до градот? 500 динар. Во еден правец? Да, во еден правец. Сигурно мечтаеш за работа, за приход, да, за кој што би помогнал на семејството. Да. Но и условите во куќата не се добри. Да, да. Желбата ми е на појасна ми да си заминам од овој свет више. Што многу е тешко. Тука од ова село? Да, и свите што ќе сетам на улица, вика, ти си многу пријаво девојче и не носиш како што треба облека. Се во исти тренјевки одиш и во исти хеланки, во исти патики. Како полесна би живеела? Куќа не иде на мојата. Купеш нешто, па да иде да се премна на работа, не иде ако може. Бар овој, големото. От тука е тешко да се стигне на било какво? Тешко, не може ништо да стекнеш. Не може и за нега живот тежак ќе биде. Па и за девојчето подоц? Па и за девојчето после, сите. Може би само тоа ви е спасот, да се стигнете да, никаде да, на пут цивилизирано место, каде што да, би можело барем момчето да работи. Да, и супругот, и синот. Да. И синот. Услов, нема превоз и да сака негде да иде. Ти он нема превоз, не може да си дојде. Стампо да најде негде, треба да плаќа, да он оди. Би работал за Кирија? Да, за Кирија он не може да поклопи. А декад не може да останемо, они више растнет. Ај до сега ги мучи. Те шо ви као тај, колку се има толку, мали. Ама се големи више растнет, гледат. Сакат и они повише. Тема не имам своја соба, ама во таа една соба више сите живеем. Не би сакала собствена соба, лична не, соба. Каде како ја замислуваш твојата соба? Па, на биде само една моја соба и не има пуно моји работи. А не и на моите браќа. Тогаш би била пресрекна. Да. И да имаш облека исто како твоите другарчиња. Да. А не, они носат нови тенјевки, јас ги носам мајските тенјевки од ван. И постојано истите. Да. Ни, никад не ми, не, мама, веби, немам пари сини да ти купам. И така ми е животот. Многу ми е тежок животот. Вака како што ги гледам моите и мојето најмало братче. Многу е тежок животот. Не, никогаш весен. Некои луѓе имаат толку тешки денови што изгледа како се да им е срушено и да им се распаѓа. Може би тие денови само ја тестираат нашата сила и издржливост и сакаат да видат дали се уште веруваме во себе и во нашата среќа. Може би тие денови се тести за семејството на Благе, кој, иако мисли дека е најнесреќен и уништен, може би ќе започне нов живот, поубав, помирен и поразличен. Затоа следниот потек е нашата хуманост, да направиме уште едно семејство, да ја врати вербата во животот.
Баба Драгица има судбина која може да испише еден животен роман. Иако може би по години не е многу стара, за себе ќе кажете ка е многу изнаработена и изнемуштена. Од 10 години работела аргатка по ниви и месела лип за да го издржува семејството. Зад себе има два неуспешни брака. Од првиот ги има може би најголемото богатство синот кој денес и помага колку може и кој на само 3,5 години била приморена да го изнесе од татковиот дом заради неслога во семејството. Неколку години живее со него кај мајка и па повторно се мажи, овој пат само поради тоа што имала притисок да го напушти мајчиниот дом и за да му обезбеди кров над глава на синот, прифаќа наредните 9 години да живее тешко и макотрпно во Струмица. Кога конечно одлучува да застане на свој нозе и синот малку подпораснал, се враќа во Кочани каде под кирија живее до ден денешен. Секојден ден од тогаш до денес за оваа жена е тежок. Прво со социјална помош од само 3200 денари и аргатска работа го дошколува синот, а од лани веќе и со старосна пензија која не истигнува за ништо, дури ни за лекарствата. Нема убави услови за живот, по сите основи е одбивана за социјален стан до лани, а ќе каже: «Никогаш јадам само лепи сол, ама и тоа ќе го преживеам само на судниот ден. Сакам да ме изнесат од свој покрив, а не од туѓ дом», ќе рече таа. Катерина Митровска веќе 17 години е мајка на дете со многу ретка болест. Немо синдром во нашата држава има само Кристина, а вкупно 4 деца во светот се со оваа болест. И покрај огромната желба на Катерина, после два сина да добие ќерка, еден ден тоа се остварува не предпоставувајќи дека тежок пат и многу откажување е пред целото семејство. Долги години се бореле со настенки, болки на кои докторите во нашата земја не им било јасно од каде и како настануваат. Среќа пред 5 години едно медицинско лице дознава дека во Америка има болница во која третираат деца со слични симптоми како на Кристина. Па тогаш за прв пат со куфер полно надежи дека набрзо оттаму ќе се врати здрава и жива, подигнуваат кредит и заминуваат на долгиот пат. За среќа тоа било вистинското место, но за жал лечењето не одело така лесно како што мислеле. Веќе 5 години потрошени, измалтретирани, оваа мајка и ќерка на секои 3 месеци летаат за Америка и веруваат во невозможното, но повеќе не можат. Иако Катерина, бидејќи преку ден е потребна на својата ќерка, мора да работи само трета смена, не успева да ги собере потребните средства и да ги затвори веќе и онака големите суми на подигнати кредити. А денот носи непредвидливи ситуации и чести болки на младата Кристина. Главоболки, болки во нозете, чисти во спаленија и болки во бубрезите. Не се знае кога и што ќе биде следно, ќе рече Катерина со солзи во очите. Но допоследно ќе се борам за мојата принцеза и нема да прекинам со лекувањето кое е единствен спас за моето девојче. А таа, младата Кики, позитивна како да е најздравото дете на светот, се уште со сјај во очите ќе рече: «Може би подобро ќе било да не сум се родела, да не се мачам ниту јас, ниту мама, но тука сум и замолувам, помогнете ми да оздравам и да бидам среќна исто како вас».